Запирање на градежните активности поради сомнеж за корупција и злоупотреба на службена должност, јавното обвинителство да се произнесе по иницијативата на антикорупцијска, владата да одвои средства од централниот буџет доколку општина Центар нема доволно за жителите на Ново Маало да добијат решение и излез од нехуманите услови во кои живеат. Ова се само дел од барањата на денешниот протест пред обвинителство на иницијатива на Зелен Хуман Град и Шанса за Центар, на кој поддршка им дадоа и од Левица и од Дом под главниот транспарент. Чист воздух од бетон не бива. Јавното обвинителство има моќ, многу поголема него ние како невладин сектор и бонпартиски дружења. И во таа смисла апелирам за побрзо расчистување на предметот, како што што именува таквото нешто, и создавање на една вистинита приказна, а може би и разоткривање на одредени коруптивни односи врзани за овој простор. И не само за тој простор, туку за целиот бизнес проект. Ако сакаме да спречиме корупција, ако сакаме да спречиме злоупотреба и оштетување на граѓаните во оваа земја, едноставно не може органите на државата да постапуваат на овој начин и да ги штитат инвеститорите, да го штитат крупниот капитал, а да работат на штета на Скопјани. На барањата за временно стопирање на градежните зафати за паркингот наспроти Holiday Inn, од ОЈО за телевизија 24 велат дека тоа не го дозволува кривичниот законник. Обвинителството нема законска основа да бара стопирање на градбата со оглед дека таквата мерка не постои во законот. Со писмена реакција по однос на протестот реагира и дел од жителите на Ново Маало каде што треба да се гради, обвинуваат за политички мотиви. Ние моментално во сред центар немаме канализација и основни услови за живот, да беа вистински активисти ќе застанеа зад правдата, а не да вршат неоснован притисок заради своите политички интереси да се прикажуваат како некакви спасители. Според стручната фела, деталниот урбанистички план за градска четврт Се 08 Ново Маало 2 не е во согласност со генералниот урбанистички план. Во моментот, со одлука на Уставен суд да се укине мораториумот на сила е дупот од 2012 година, според кој покрај трите згради од 16, 20 и 22 ката на антични МПЦ може да се градат уште плюс 260 катници.